Вака стотина дечиња од основното училиште Никола Карев од Крушево го подсетија дедо Мраз, дека го очекуваат во своите домови. Тие пак го посетија неговиот дом во Кавадарци. Новогодишната магија веќе 18 години е присутна кај семејството Вариловски. Секоја година домаќинот Ѓорѓи подарува новогодишни пакетчиња на околу 500 деца во пресрет на празниците. Вели смислата на животот е во тоа да ги направите среќни детските срца. Задоволството е огромно кога дечиња од било каде од републиката ќе дојдат во твојот двор, во твојот дом, ќе го посетат и кога ќе слушниш детски джагор, мислам нема поголемо богатство од тоа. Богатството е во душата на човекот. Кучниот двор на семејството Вариловски е како од бајка. Дизниевите јунаци, плишани играчки, новогодишни декорации и пакетчиња. Ова ги воодушеви децата од Крушево кои на покана на Ѓорѓи беа дел од неговата новогодишна приказна. Убаво ни беше со дедо Мраз, убави не беа песничките, се ни беше убаво. Многу ни беше убаво кога дедо Мраз го видоме и кога беше украсено и домот од дедо Мраз беше убав. Јас си поминав многу убаво дека го видов дедо Мраз и многу убаво си поминав. Убава беше куќето на дедо Мраз? Да. Прекрасно. Немам зборови. Многу убаво си поминав, дедо Мраз, многу убави подароци ни даде, се шетавме и така. Наставниците од Никола Карев велат дека ова е незаборавно искуство, не само за децата, туку и за нив. Воодушевени од поканата на Вариловски, уверени се дека децата овој ден ќе го паметат долго. Децата наши од Крушево не можат и ретко можат ова нешто да го видат. Голема благодарност кон домакинот, донаторот Ѓорѓи кој што ни овозможи овај ден децата да бидат среќни, заради тоа што насмевката на децата значи многу. А ако тие се смеат, ние уште повеќе се смееме. Вариловски среќни што и оваа нова година во домот се слуша новогодишната песна од убавиот детски глас. Учениците од Крушево пак заминаа уште посреќни, за да ги дочекаат останатите подароци од дедо Мраз во своите домови. А тој преку Канал 5 вечерва ја испраќа празничната порака до сите деца. Хоу, хоу, хоу! Нека сите дечиња до година ни бидат поздрави, поправи, порумени и подебели. Хоу, хоу, хоу!